Апаратите кои што одовде беа испратени од Обштината Ѓорѓе Петров во Скопје се гласно не за двојазичноста и гласно не за федерализација на Република Македонија. Во моментот обраќање пред Ѓорѓе Петров цима лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, тој истакна дека она што Заев го ветувал пред диаспората во Швајцарија, односно подценувајќи го македонскиот народ, дека не знае што значи двојазичност, што значи менување на уставот или проширување на рамките на Охридскиот рамко на договор. После тоа, од кога разбра дека граѓаните го прочитале, им било јасно зошто била целата двегодишна криза во изминатите нели години, почнал да порачува дека не мислел и нема да има менување на уставот. Исто така, тој порача дека Зоран Заев е градоначалник на Општина Струмица 11 години и дека за целото тоа време, за време на неговите мандати, не донел ниту една инвестиција и дека она што го ветува пред граѓаните и она што го ветуваат во нивната програма не е исполниво. Предлагам ние во продолжение да слушнеме дел од обраќањето на Никола Груевски овде пред граѓаните на Ѓорѓе Петров, а исто така пред да се обрати лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, пред граѓаните се обрати и представникот на Републиканската партија од Франција Мишел Боаси, кој порача дека тие делеле исти вредности со партијата ВМРО-ДПМНЕ. Предлагам да ги слушнеме и двете обраќања. Останаа уште денес, уте и задуте и завршува кампањата. Во недела гласање и масовно референдумско, историско излегување на избори. И казнување на се она што досега во овие 2,5 години ни го прави СДСМ, заедно со нивните сценаристи. Драги пријатели, останаа уште 2-3 дена. Веќе се е јасно. Веќе се се разјасни. Веќе на народот му стана целосно јасно зошто ни го правеа сето ова во овие 2,5 години како држава, како народ. Кои биле целите? Кои биле намерите? Што се сакало да се постигне? Најголемата грешка ја направија што во целиот тој период, а најмногу сега на крајот, го поценија народот. Велам најмногу на крајот, затоа што на крајот доволно ги отворија картите, да веќе и нивните подржувачи се име јасно. И оние кои што силно ги подржува, не можат а да рекажат дека работата им е јасна. Може да ги подржува, да не ги подржува, но не може да кажа дека не им е јасно зошто се случуваше сето ова во изминативе години. Кои биле целите? Зоран Заев мислеше дека народот нема капацитет да процени што значи за Македонија двојазичност на цела територија, промена на уставот во таа насока, што значи рушење на рамките на рамковниот договор и конечно што значи кантонизација на Македонија. Тој одеше на картата дека луѓето не се толку политички образовани, па што знаат тие за кантони и слично. Но народот е многу попаметен од тоа што тој го мисли. Дојдов овде за да им кажам на ВМРО и на вашиот председател Никола Груевски. Дојдовме овде ние како републиканска партија и би сакал да кажам дека ние со нашиот кандидат за председател Франсуа Фион, меѓутоа и другите кандидати како Ален Жупе, Никола Саркози, сме тука и ќе ви дадеме целосна поддршка за вашата кампања. Така, тоа беше дел од обраќањето на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски, како и на представникот од Републиканската партија на Франција, кој што се обратија овде, како што веќе кажавме, пред граѓаните, односно жителите на Обштината Ѓорѓе Петров. Инаку Никола Груевски исто така порача дека граѓаните за 3 дена, односно на 11 декември, ќе ја казнат политиката на Зоран Заев и на СДСМ, ќе го казнат тоа што 2 години ја предизвикувале криза во Република Македонија, тоа што лажеле дека има фантоми во избирачкиот список, а на и како што рече се докажало дека всушност немало ниту еден фантом во избирачкиот список. Бети тоа би било накратко пораките кои што беа испратени од овде од митингот во Ѓорѓе Петров, инаку коалицијата за подобра Македонија од овде се сели во Куманово. Таму исто така се очекува да се обрати носителот на изборната единица 2 од ВМРО-ДПМНЕ, односно од коалицијата за подобра Македонија Никола Тодоров, како и лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. А митингот таму е закажан за 20 часот, па целосниот извештај
што е со клучните пораки кои што ќе бидат испратени како од овде од Ѓорче Петров, така и од Кумановоќе ги имитуваме секако во вечерното информативно издание.